Почитуван претседателе на Советот на општина Пехчево, почитуван градоначалник на општина Берово, господине Пекевски, почитувани директори, почитувани советници во Советот на општина Пехчево, почитувани стопанственици, драги гости, пријатели, мои сограѓани, добар ден. Денес се навршуваат 74 години од денот кога жителите на Пехчево ја дочекаа и ја славеа слободата, 7 септември, далечнава 44-та година, која не потсетува на храброста и борбата на сите наши предци пехчевци и ни дава поттик да продолжиме да си ја зачуваме храброста како одлика, да продолжиме да ја чуваме слободата и да се трудиме заеднички и денес и утре да ја остваруваме генералната визија за поквалитетен живот на сите наши сограѓани и за просперитетна и прогресивна општина. Од тој ден Пехчево пулсира како слободен град и се движи по патеката на својот постојан развој. Затоа и денес гордо живееме тука. Тука сме да ја оддадеме нашата длабока почит на сите оние кои го дадоа својот живот за слободата на Пехчево и на сите преживеани борци, кои пред нас и овој пат сведочат за еден од најсветлите денови од историјата на нашиот град. Извојуваната слобода е дело на целиот македонски народ, па затоа таа мора да се чува како најголема светост од сите и во сите времиња. Нека ни е честит денот на ослободувањето на Пехчево, 7 септември, и нека ни е честит утрешниот празник, 8 септември, денот на независноста на Република Македонија.